Членови на македонските здруженија во Бугарија, повикани на распит во полиција во Софија, потврдуваат за Алфа, дел од луѓето до кои стигнала покана за разговор. Велат, причина зошто се повикани, било тоа што наводно немале доволно потписи за да постојат како здруженија. Но друштвото демантираат. Предпоставуваат дека тоа е само притисок за да може да се најде причина друштвото Антички македонци да биде избришено од регистарот на здруженија во Бугарија. Членовите велат дека по овој рецепт е затворена и политичката партија Илинден Пирин. Здруженијето Антички македонци е можеби единственото здружение со македонски карактер кое е останало впишано во бугарскиот регистар, а сега се поизвесно е дека и тоа ќе биде отстрането, ова што го прават е притисок врз нас. Разнебитување на македонизмот, меѓу кое и бришењето на македонските здруженија во Бугарија, според историчарот Михајло Миновски, е резултат на доктрината за 21-виот век, напишена од Бугарската академија за науки на крајот на 90-тите години. Миновски вели дека заедничкото чествување на Гоце Делчев за Македонија значи одземање на идентитетот на народот. Сметам дека надвор од достоинството во науката е да наши македонски научни работници дадат согласност дека Гоце Делчев и нашето историско минато не е наше македонско, туку заедничко или споделено со бугарското. Тоа е исто како да признаеш дека сме еден народ или една народност, или народ кој сакал да се сепарира, па така речеме сега треба да се врати во старото јато. Особено е како комисија опасно тоа што ќе следува неминовно да се менува учебниците. Прифаќање такво нешто, значи трагично за генерациите што евентуално веројатно би ги пишувале. Тие или ангажирани такви историчари за да ја пишуваат учебниците. Битката за Гоце Делчев и македонската историја станува се поактуелна по подпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија, во кој официјална Софија бара од Скопје да ги прифати бугарските позиции кои се однесуваат на историјата, учебниците, Гоце Делчев и други револуционери, како и да се откаже од нарекувањето на бугарската војска од Втората светска војна како фашистичка. Македонската јавност од медиумите вчера дозна за новиот услов од страна на Бугарија за Македонија да може да ги почне преговорите за членство во Европската унија. Официјална Софија сега бара специјално поглавје со гаранции за целосно спроведување на подпишаниот договор за добрососедство.